Во Скопје почнува изградбата на првата подземна сообраќајница која ќе поминува под булеварот Македонија, поранешен Јужен булевар, а ќе ја гради турската компанија Лимак. Според информациите добиени од град Скопје, подземната сообраќајница ќе биде со 6 коловозни ленти и со должина од 800 метри на потегот меѓу НИП Нова Македонија и булеварот Борис Трајковски. Трасата ќе поминува со голем кружен тек пред поранешна НИП Нова Македонија и уште 2 кружни тека ќе се градат на излезот кон кисела вода. Оваа сообраќајница треба да овозможи растоварување на дел од сообраќајниот метеж во строгиот центар на Скопје, но и побрзо патување меѓу населбите Карпош, Кисела вода и аеродром. Овој капитален проект треба да биде реализиран за 6 години, а изградбата ќе чини 250 милиони денари. Изградбата на подземната сообраќајница е еден од капиталните проекти во главниот град. Компанијата Лимак во март 2012 година го купи градежното земјиште за да гради надземен комплекс со површина од околу 300.000 метри квадратни. Како дел од договорот, тие се обврзаа дека ќе ја изведат сообраќајницата пред да почнат да го градат новиот комплекс во височина. Фирмата Чакар Партнерс го изработи основниот проект и основниот сообраќајен проект за изведба на подземната сообраќајница. Услов за изградбата на комплексот беше прво да се изгради подземниот булевар, па над него предвидените објекти. Проектот вклучува околу 1000 стана во 20 катници, канцеларии, трговски центар, хотел, простор за културни активности, фитнес центар, казино и паркинг за 2000 автомобили. Овој капитален проект за Скопје бил предвиден за градење со урбанистичко-планската документација изготвена по земјотресот од 1963 година.